Приведени се две лица, едното малолетно, другото полнолетно, додека другите две се во бегство и двете лица се од Слупчане, односно се приведени во секторот за внатрешни работи поради тоа што го симнале државното македонско знаме од јарболот поставен позади мене овде на плоштадот во Куманово, односно она на кое што денеска реагира и од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го осудија овој чин и повика дека никој не смее да се игра со суверенитетот и интегритетот на Република Македонија. На пресконференција говореше претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Драган Петковски, кој истакна дека овој чин за прв пат се случува овде во Куманово, односно порача да не се случува повторно веќе никогаш. Тој исто така ја искористи пресконференцијата и да одговори на она кое што се пишуваше во медиумите од страна на Социјалдемократскиот сојуз, дека токму партијата ВМРО-ДПМНЕ е виновна за овој инцидент и немил настан кој што се случи вчера во Куманово. Тие го повикаа првиот човек на општина Куманово, Зоран Дамјановски, да не реагира на ваков начин, односно партиското раководство на Социјалдемократскиот сојуз и тој како прв човек на Куманово да не го обвинуваат ВМРО-ДПМНЕ за овој чин. Предлагам во продолжение деталите да ги слушнеме од изјавата, односно пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ, на која говореше Драган Петковски. Вчера беше погазено достоинството на граѓаните на Куманово. Беа длабоко повредени чувствата на сите кои ја доживуваат Република Македонија како своја татковина. Ваквото неодговорно однесување, кое има за цел понижување на народот, директно задира во соживотот и во напорите за градење на мултикултурно општество, каде сите Македонци, Албанци, Турци, Срби, Бошњаци и останати ќе живеат во хармонија, подкрепена со взаемно разбирање и почитување. Ваков инцидент во Куманово за прв пат се случува и се надеваме за последен пат. Го повикуваме градоначалникот и општинската организација на СДС да не го злоупотребуваат овој немил настан за да поентираат со тоа што инцидентот ќе го поврзуваат со ВМРО-ДПМНЕ. Така, тоа беше изјавата на претседателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Драган Петковски, кој на пресконференција го осудија вчерашниот инцидент кој што се случи во Куманово. Сосема за крај во ова јавување ќе споменам дека тие повика и побара следната седница на Општинскиот совет која што треба да се одржи на 5 април да се вметне точката за вчерашниот инцидент и најостро да се осуди ваквиот чин. Сосема за крај ќе споменам дека доцна синоќа околу 20 часот државното македонско знаме кое што беше симнато од јарбол овде на плоштадот во Куманово беше заменето со нова, а беше поздравено и од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, кој што маршот вчера вечер го заврши токму тука.